Дозволете ми од мое лично име и од Советот на општина Струмица да изразам посебна чест и задоволство за присуството на овој состанок, произлезен од проектот Наследство, организиран од страна на општина Кукуш. Овој состанок е од посебна важност за двете општини, бидејќи станува збор за информирање на планираните активности и детерминирање на понатамошните активности на проектот, заштита и промоција на природното и културното наследство во прекограничниот регион на општина Струмица и општина Кукуш. Исто така, дозволете ми да ве поздравам од името на градоначалникот на општина Струмица Зоран Заев, кој е исклучително горд што соработката помеѓу општина Струмица и општина Кукуш продолжува и од негово име исто така ви честитам за сработеното. Општина Струмица, општина Кукуш и подрачната единица Кукуш се заеднички партнери во подготовка и имплементација на проектот Заштита и промоција на природното и културното наследство во прекограничниот регион на општина Струмица и општина Кукуш, финансиран од Европската Унија преку ИПА програмата за прекогранична соработка. Преку овој проект, нашите општини воспоставија успешна и плодна соработка преку размена на искуства, знаења, комуникации и информации, и сето тоа во насока на остварување на крајните цели на проектот, како што се да се зголеми атрактивноста на прекограничниот регион Струмица Кукуш за туристите и инвеститорите преку малбирање, конзервација, подобрување на видливоста и промоција на природното и културното наследство. Да се зголеми ефективноста и ефикасноста во заштитата и одржливоста на природното и културното наследство на јавната администрација и другите засегнати страни, да се стимулира прекограничната соработка преку размена на искуства и проширување на соработката во областа на заштитата и промоцијата на природното и културното наследство, да се подобри капацитетот на човековите ресурси, се со цел да се искористат непроценливите природни и културни ресурси во развојот на одржливиот туризам. Затоа од особен интерес е во иднина да воспоставиме уште посилни релации, да се фокусираме на конкретни резултати и да работиме во функција на остварување на нашите заеднички цели и приоритети, а тоа е проектните партнери да направат историска реконструкција на културното наследство од прекограничниот регион Струмица Кукуш под слоганот "Од Струмица до Кукуш на патот на нашите предци". Општина Струмица и во иднина ќе продолжи успешно да ги спроведува предвидените активности во рамките на проектот Наследство, со уверување дека во периодот што следува ќе успееме заеднички да ги почувствуваме посакуваните резултати и ефекти. Δίνει πολύ μεγάλη σημασία στις σχέσεις, τις διασυνοριακές, τις γειτονικές σχέσεις μεταξύ των κρατών και των λαών. Και με αυτή τη λογική και με αυτό το πνεύμα εφάρμοσε χρόνια τώρα πολλά το πρόγραμμα Interreg για να ενδυναμωθούν αυτές οι σχέσεις. Εμείς Στρόμιτσα έχουμε και ένα μοναδικό προνόμιο, θα έλεγα μια ιδιαιτερότητα. Έχουμε πολλά κοινά σημεία επαφής πάνω στα οποία μπορούμε να συνεργαστούμε. Τώρα, με ιδιαίτερη ικανοποίηση είδαμε ότι προτάθηκε και εγκρίθηκε η συντήρηση του κάστρου της Στρόμνητσας, το οποίο κάστρο έχει μακραίων ιστορία, μεγάλη ιστορία. Το ημαγκόλεμα ιστορία. Πολλά χρόνια. Από το Βυζάντιο και πιο παλιά. Το Βυζάντιο. Και έχει και πολλή δουλειά από ό,τι είδαμε από κοντά. Χρειάζεται πολύς αγώνας, δεν τελειώνει με ένα πρόγραμμα. Έτσι δεν είναι? Αλλά να τα συμπληρώσω και να τελειώνω. Έχουμε και άλλα σημεία πολλά. Έχουμε εμείς εδώ στο Κλητής μια εκκλησία των 15 μαρτύρων, που η παλαιοχριστιανική εκκλησία αυτών των μαρτύρων είναι στη Στρόμνητσα. Δεν ξέρω πόσο αναπτυγμένο είναι το θρησκευτικό αίσθημα των σημερινών Στρομιτζωτών λόγω των διαφόρων κοινωνικοπολιτικών συστημάτων, αλλά θέλω να σας πω ότι εμείς
εδώ στην Ελλάδα αυτούς τους Άγιους τους αναδείξαμε προστάτες της πόλης του Γλυκής. Να σας ευχαριστήσω που αντέξατε στην πολυλογία μου, να ευχηθώ καλή συνέχεια στις εργασίες της σημερινής συνάντησης και σε άλλα να ευχηθώ σε άλλα με υγεία και καλύτερες проϋποθέσεις. Овој проект беше едно од 20 одобрени во рамките на вториот повик за достава на проектни предлози, на кои што учествува вкупно 180 апликанти. Овој проект беше најдобро рангиран од сите 180 апликанти, што од друга страна на нас како проектни партнери ни беше обврска да самиот проект да ги постигне сите предвидени цели и резултати. Проектот започна да се имплементира на 7 декември 2012 година, а истиот беше подготвен во рамките на приоритетна оска на програмата број 2, зголемување на еколошките ресурси и природното наследство во прекограничен период, мерка 2.2, промоција и заштита на природното и културното наследство во прекограничниот регион. Проектот содржи меки инвестициони активности, меѓутоа глобално е инвестиционен и согласно најновите промени на договорите, значи време трајањето на проектот е 26 месеци. Како што напомна и претходните и Панос, во рамките на проектот учествуваат 4 партнери, меѓутоа во моментот се тројца. Општина Струмица е водечки партнер на проектот Наследство, општина Кукуш и регионот на Кукуш, додека општинската организација за култура, млади и спорт Опонго од Кукуш со одлука на Советот на општина Кукуш е затворена. Токму поради тоа буџетот планиран и активностите планирани за оваа организација беа трансферирани во рамките на општина Кукуш. Вкупниот буџет на проектот е 944.659.000 евра, од кои што општина Струмица како оверлоден партнер има 324.659 евра, општина Кукуш 300.000 и регионот на Кукуш 320.000 евра. Сите три партнери имаат избалансиран буџет, што е еден од условите на програмата.